Клубовите кои се натпреваруваат во женската ракометна лига ги градат ростерите за новата сезона со цел остварување на зацртаните цели, а Стибо за новата сезона ја задржа искусната Марија Анчева, која останува верна на клубот и во новата сезона ќе настапува за клубот од градот Потисарот. Анчева, искусна ракометерка која сезони наназад е најдобар стрелец без конкуренција во лигата и постојано ги полни мрежите на противниците. Минатата сезона Стибо направи голем историски успех, најголем во клубската историја, откако за прв пат се пласираше во плејофот, каде играше со најдобрите екипи во Македонија, а секако дека зад овој голем успех стои искусната Анчева. Во својата кариера Анчева покрај за Стибо има настапувано за Гевгелија, Кужувчанка, Овче Поле од Свети Николе и за екипата на Пелистер, а со битолскиот тим настапуваше и во Европа. Како што претходно информиравме, од Стибо си заминаа Елена Вучевска, Наталија Манева и Анастасија Сентовска, кои во новата сезона ќе го носат дресот на Овче Поле од Свети Николе. Инаку Анчева влезе и во тренерските води, а искусната ракометерка бележи големи успеси и на ова поле. Откако со пионерската екипа на Стибо стигна до Файнал Фор турнирот, што е уште еден голем успех за женскиот ракомет во градот Потисарот, а тоа значи дека Стибо има иднина, а Анчева го пренесува своето знаење и одлично работи со младите ракометерки. Управата на Стибо работи на ангажман на нови засилувања за новата сезона и се очекува во следниот период да бидат и официјално представени новите засилувања.